Почитувани граѓани, почитувани новинари. Како пратеници, како парламентарно мнозинство, велиме не на дискриминацијата. Цврсто сме посветени на градењето едно општество за сите, без поделби, без дискриминација, еднакво општество на еднакви граѓани со еднакви можности. Во таа насока, Законот за спречување и заштита од дискриминација ќе биде изгласан во Собранието до средината на март. Со измените, за прв пат како основи за дискриминација се воведуваат сексуалната ориентација и родовиот идентитет. Се додава и нов облик на дискриминација со кој треба да се справуваме, а тоа е сегрегацијата. Измените ќе ги прошират надлежностите на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација во насока на превенција. Новиот закон предвидува јасни критериуми за избор на членови на комисијата со цел таа да се професионализира. Истовремено, од судски трошоци се ослободуваат лицата кои ќе поведат судска постапка за заштита од дискриминација, а се зголемува и износот на прекршочните одредби за правни и физички лица за кои ќе се докаже дека сториле дискриминација. Здруженијата на граѓани и неформалните групи кои имаат оправдан интерес за заштита на одредена група или се занимаваат со заштита од дискриминација, ќе можат да поднесат тужба ако со постапувањето на тужениот се дискриминирани поголем број лица. Почитувани, мораме да дадеме приоритет на заштитата на правата и слободите на граѓаните и на борбата за еднакви можности во ова наше заедничко општество. Очекуваме поддршка од сите пратеници, без разлика на партиската определба. Продолжуваме заедно со граѓаните, со институциите, да градиме систем кој ќе заштитува од секаков вид дискриминација.